Клекни на подлогата. Постави ги подлактиците на подот. Лактите се во ширина на рамената, не пошироко. Испреплети ги прстите. Формирај стабилна основа со дланките. Постави го темето на подлогата, точно меѓу подлактиците. Задниот дел од главата нежно лежи во дланките. Вратот е долг. Нема притисок. Провери ја поддршката. Поголемиот дел од тежината е во подлактиците, не во главата. Подвиткај ги прстите на стапалата. Подигни ги колената од подлогата. Подигни ја карлицата нагоре. Телото формира превртено В. Прошетај ги стапалата поблиску кон трупот, колку што дозволува рамнотежата. Активирај го стомакот. Ребрата одат навнатре. Полека подигни ја едната нога, потоа и другата. Или подигни ги двете заедно, само ако имаш контрола. Подигни ги нозете нагоре. Телото се издолжува во една линија. Провери ја позицијата. Колковите над рамената, нозете активни. Стапалата се насочени нагоре. Бутовите цврсти. Вратот останува неутрален. Не притискај со главата. Диши мирно, без задржување на здивот. Остани во позата. Неколку длабоки вдишувања. Само колку што можеш да бидеш стабилен. Не форсирај време. Контролата е поважна од траењето. Излез од позата. Полека спушти ја едната нога, потоа и другата. Врати ги стапалата на подлогата. Спушти ги колената. Полека подигни ја главата. Седи во Вајрасана или Child's Pose. Одмори неколку здивови. Кратки корекции. Ако има притисок во вратот, излези веднаш. Ако лактите се лизгаат, користи ремен околу надлактиците. Ако губиш баланс, вежбај покрај ѕид. Оваа поза не се практикува со проблеми со вратот, висок крвен притисок или без соодветна подготовка. Крај.